Querem que nem merdei. Nem foi, mas não citei nem foi. Ajde, vučite do vere! Ама ви радите, ал нема да ги копате туа. Ти не можеш. Тоа е фотокопија. Имамо. И ми решение имамо. Тоа е оригинал. Ако да се читали? Прво, тоа е горе проверено. Тоа падну пија лека. Тоа е маните. Најдите локатива, донесу ја да закопам море. И теа што су закопали да ги изваде. Sve ide u vesti.